Коџабашијата лош на животта и полош од која умрел. Чита Александар Станојков. Си бил еден човек коџабашија во едно село. Толку лош што беше бил, што во сева земја не се наоѓал. Неисказани лошоти му правил на селаните, не само во неговото село, ами и во сите села што биле близу до неговото село. Тешко и горко на тој човек или на тоа село кај што ќе клаел око чорбаджијата, од корен ќе го запустел. Ни грев имал, ни страм, ни пак страф од некого. Тој што ќе речел да биди, друго чаре не бидувало. Ами, оти лошо ќе му сторел на некој сиромав, не му тоа за грев не му пишувало. Со неговите клевети што и клеветел селаните, мнозина домаќини и отепале орами, мнозина и пленили и изгореле, и мнозина судот беше избесил ич за ниошто. Детево мајка беше проплакала од него. Секој се крстел и Бога молел за Господ да му дојди тодакот и да и куртули се од неговите лошоти и што му и праел. Што ти велат, од кога ќе му бликни чашата ќе се истури. Така и лошотиите од коџабашијата што и праел, беше му излегле веќе преку перче. При се што беше го чекал Господ да се свести и да се покаит, тој уште полош беше се чинел. Најпосле, Господ беше му удрил една трешница, што одвај беше умрел од една страшна болест. Рани сета снага беше му се сторила, црви со опашки веќе беше зовреле по неговите рани. Голема смрдеа беше во сето село од неговите рани. Ако сакал човек до него да се прибери, требало да умри. И за вистина беше умрела луѓе во неговото село мнозина, и од себе под негов беше се родила една болест, што беше се разнесла по многу села и многу луѓе беше изумреле од себе под негов. Така бидејќи, никој не повтил од селаните да појдит да видит дали умрел колнатиот коџабашија и да го закопаат. Црвјето и чавките беа му изеле месата и пците беа му оглодале костите, без да го видит човек дури умрел. Првата белја од неговата снага, што роди со смрдеата страшна болест и умирачка, беше поминала до некаде. Втора белја се породила од проклетиот коџабашија, од неговите кости, што се тркалаа по буништата. Во костите од главата да се заседелат еден рој оси. Тие оси биле лоши толку, што жива душа не остаале да поминит покрај нив без да го ужилат човека. Мнозина од ужилените луѓе беа изумреле. Белја голема си налепија селаните и патниците што врвеа тамо. Се собрале селаните еден ден на сред село и направиле еден мезлич за осите што беа во коската од главата на коџабашијата. Море, што се чини албре, браќа, рекол еден старец. Од овие ѓаолски оси што се засолниле во онаа проклета глава од коџабашијата, ќе не изеат живи? Море, ами што ќе му правиме? Рекле друзи. А да ја потуриме катран и смола едно утро и да ја запалиме да така да куртулисаме. Утрото рано, во зората, беа ја натуриле главата со катран и смола и беа ја запалиле. Од која беше се засилила арно, так која ти беше повеал еден силен ветар со виулици околу главата, та беше ја затркалал ветрот право в поле во нивјето, таман втасано житото за жниење. Беше се запалило од крај на крај, сето му беше изгорело. Со тоа големо зло што беше и нашло селаните од умрениот коџабашија, беше се довршило злото него и од умирачката на тој најлош коџабашија. Така беше останале после раат.